Приоритетна Германија е преговорите со ЕУ да започнат до крајот на годината, вели шефот на германската дипломатија Хајко Мас. Тој денеска порача дека во моментот интензивно се преговара со земјите членки на Унијата. Првата меѓувладина конференција на Македонија со ЕУ да се случи овој декември. Хајко Мас порачува и дека некои прашања мора да се решаваат и билатерално меѓу земјите, односно меѓу Македонија и Бугарија. Што се однесува до јазикот, до името, тоа се многу детални преговори кои што се одвиваат, но се прашања кои што билатерално мора да се решат помеѓу Северна Македонија и Бугарија. Тие се обидуваат да изнајдат решение и тоа го поддржуваме да биде што е можно побрзо, за да може да се продолжи со пристапниот процес за Северна Македонија, бидејќи таа веќе долго чека на тоа. За Мас и Османи многу важен настане берлинскиот процес кој првично беше иницииран од Меркел, оваа година домаќини се токму Скопје и Софија. Токму на 10 ноември сметаа дека ќе има можност преку заедничкото копредседавање со Бугарија да се направи чекор напред за македонските преговори со ЕУ да се случат овој декември. Председателството на Германија со Европската Унија нуди неповторлива и неодминлива шанса Северна Македонија да започне со исполнување на вториот важен државен стратешки приоритет. Покрај членството во НАТО, кое што го остваривме оваа година, за нас почетокот на преговорите со ЕУ ке значи заокружување на процесот на враќање на земјата на патот кон Европската Унија. Во меѓувреме, македонската дипломатска офанзива за старт на преговори со ЕУ продолжува. Покрај Османи средби во Берлин остварува и вице-премиерот за европски прашања Никола Димитров. Тој денеска и утре е во официјална посета на Германија и ќе има средба со германскиот министер за Европа Михаил Рот. Во очекување е да се финализира и усвои преговарачката рамка за Македонија, но се уште не се знае дали барањата на официјална Софија ќе влезат во истата.